ДУИ на денешната воредна седница на Централното претседателство ја официјализираше најавата дека нема да учествува на претседателските избори доколку не се прифати нивната иницијатива, изборот на кандидат да биде донесен со консензус со партнерите од владеачката коалиција. Поради тоа што нивната идеја не е реализирана, најавија дека ќе поднесат иницијатива да се распушти собранието и да се организираат предвремени парламентарни избори. ДУИ смета дека Македонија, како земја со демократија во развој, има потреба од донесување на одлуки по принципи на широки и сеопфатни консултации, суштински дијалог за значајните теми и за политички и етнички консензус. Овие принципи се дел од Охридскиот мировен договор и правно-политичкиот систем кој произлезе со имплементација на овој договор. Затоа, сметаме дека одржувањето на предвремени парламентарни избори ќе создаде простор за коалиционен договор во кој ќе се отварат овие суштински прашања за граѓаните и државата. ДУИ ја повика албанската заедница да не поддржи ниту еден кандидат за претседател. Најавија дека ќе водат активна кампања за промоција на концептот за консензуален претседател.